Здраво! Ако наутро немате време за подготовка на доручек, тогаш доручекот може да го подготвите од вечер. Овесот накиснат преку ноќ во тегла е здрав идеален доручек кој може да го понесете секаде, во школа, на работа, на патување, на пикник. Основни состојки се овес, чија, течен засладувач, путер од јатки или билни јогурт и билно млеко. До следното видео, останете живи и здрави!